Горкиот живот сѐ повеќе му го качува шеќерот на народот. Секоја година бројот на регистрирани дијабетичари расте. Има голем број дијабетичари. Во Македонија има 185.000 луѓе со дијабетес. Од тие 36.000 се на инсулинска терапија, што значи дека е бројот доста висок и основна цел на Сојузот на здруженија е овој број колку може да се намали, односно да не се зголемува. Ова, дијабетесот го става во редот на најчестите пореметувања на здравјето, но и многу опасно. Оттука, редовни контроли на нивото на шеќер во крвта се повеќе од потребни. Не го контролирам, бидејќи до сега не ми е пронајден. Не редовно. Не, кога појдам на лекар, само ја шеќерот не го редам. Редовно и тоа у неделата по два пати. Дома си проверувам. Јас редовно го контролирам крвта и максимум 5. На ниво на регион, со дијагноза дијабетес живеат околу 14.000 жители, од нив околу 10% се деца. Дијабетесот е состојба на организмот кој може да биде многу опасна, но доколку се држи под контрола, со неа може нормално да се живее. Клучни се три моменти: редовна физичка активност, умерена и здрава храна и редовно користење на терапијата.